Жителите на Истибања го добија долго очекуваниот објект за згрижување на децата, што ќе работи во состав на градинката Гоце Делчев од Виница. Објектот е сместен во приземниот дел на Домот на културата во селото и располага со две училници, кујна, трапезарија и помошен простор. Адаптацијата се реализираше со финансиска поддршка од Министерството за труд и социјална политика, а на свеченото предавање во употреба присуствуваше министерот Диме Спасов во придружба на пратеникот Влатко Ѓорчев и градоначалникот Емил Дончев. Еве, после една година се отвора и втора градинка, втор објект во уште едно рурално населено место. Со овој проект значително се зголемува капацитетот за згрижување и воспитување на деца од предучилишна возраст. Ние имаме интензивна соработка со општината во реализација и на други проекти. Набрзо и во завршна фаза е реализацијата на проектот отворање на дневен центар за стари лица, токму овде, повторно во населеното место Истибања. Министерството за труд и социјална политика изминатиот период интензивно е посветено на зголемување и подобрување на капацитетите во детските градинки широм Република Македонија. Според градоначалникот Дончев, со отворањето на градинката во Истибања, конечно е реализирана желбата на овдешните жители да добијат институционално згрижување на нивните најмали, каде, освен целодневниот престој, ќе имаат и соодветна предучилишна едукација. Идејата е децата од нашите населени места да ги имаат истите предуслови како и децата во градот, односно да учат, да се забавуваат и спремни да ги дочекаат првите училишни денови. Јас сакам да упатам голема благодарност до Министерството за труд и социјална политика и до Владата на Република Македонија за оваа огромна поддршка што ни ја дава во делот на детската заштита. Ние не застануваме овде, имаме многу проекти, пред се во делот на енергетска ефикасност, каде што вложуваме средства во ревитализација, во адаптација на детските градинки, со цел да заштедиме средства и овие средства да ги употребиме во поголема грижа за нашите деца, за нашата иднина. Задоволни од изградбата на новиот објект за згрижување на децата во Истибања се и од градинката Гоце Делчев од Виница. Новата детска градинка во Истибања е опремена со комплетна опрема за згрижување на 40 дечиња. Инвестицијата е целосно од Министерството за труд и социјална политика со износ нешто над 4 милиони денари. За потребите на градинката во Истибања беше адаптирана површина од 125 метри квадратни, а во неа е вградена најсовремена опрема за детски градинки.